Јас сега ќе проповедам како што се договоривме со мојата ќерка Ребека за Христос, за неговото раѓање, но насловот на проповета денеска, кој што го ставив е Божикен подарок. Некако овој наслов ми инспирираше од поделбата на Божикни пакетчиња кои што ги имавме минатата недела. И таму имаме една сликовничка која што носи наслов Најголемиот подарок. И се двоумев помеѓу овие два наслова. Но интересното е во секој случај дека за Божик луѓето си разменуваат многу подароци. Во Америка реков дека има една таква тенденција или традиција, но понекогаш се претерува во тоа нешто. Например, има една агенција која што извршила истражување и проценила дека за Божик секој просечен американец просечно троши од 700 до 1000 долари. Веројатно голем дел од овие подароци се од некакво чувство на обврска. Морам да ја купам на мама или морам да купам, не знам, на саканата, ако не тешко мене. Но во секој случај зборува за тоа дека Божик не подсетува дека ние на тој ден добивме исто така еден подарок. Небесниот татко ни го подари Спасителот Исус Христос, кој што беше скапоцен или јас би рекол дури неизмерлив подарок. И токму тоа го читаме во Јован 3 глава 16 стих, вели: Бог толку ги засака луѓето од овој свет, што го даде својот единороден син, да не загине нито еден што верува во него, туку да има живот вечен. И овој текст од Библијата, кој што можеби е најпознат библиски стих, ни зборува дека Бог ни го даде својот син, но тој ни го даде од љубов, не од некакво чувство на обврска, не затоа што е некаква традиција, него затоа што вели го возлюби светот или луѓето во овој свет. И кога зборуваме за подароци, ако треба да дефинираме што е тоа подарок, можеме да кажеме дека има неколку специфични работи кои што го опишуваат подарокот. Јас денес одбрав 4 работи, пајде да ги погледнеме заедно. Првата работа за подарок е дека дефиницијата за подарок е нешто што има вредност, но се дава бесплатно, т.е. без да се бара нешто за возврат. Ако не е бесплатно, не би било подарок. Замислете како во К-15, точно кој што го праќа Миле да му однесе на девојката бомбонјера, и тој носи бомбонјера, вели, од Тошо, ама вели, а пари? Така, во тој случај не би било подарок како треба да бараме пари или да бараме да се плати за оно што го подаруваме. Но подарокот треба да има и вредност. Нешто што е безвредно, никој не го сака, ниту пак е подарок. Во светот низ историјата се давани многу пати прескапи подароци во знак на љубов, за да се воодушеви саканиот или саканата. Јас најдов на една интересна статија која што зборува за 10 најскапи подароци во светот. И можете да замислите колку пари се давани или трошени за подарок понекогаш. Еве ќе погледнеме некои од нив. Мајк Тајсон, например, на сопругата и подарил златна када од 2,3 милиони долари. И може сопругата да се бања во када од злато. И сега не очекувајте вие сопругите да ви подаруваме вакво нешто. Но еве ова е еден пример за еден таков прескап подарок. Друг пример на кој што најдов, дијамант од 68 карати бил подарен на Елизабет Тейлор. Овој подарок чинел многу повеќе од златната када, 6,6 милиони долари. Следен пример на кој што најдов е јахтата на Тина Амбани, подарена од сопругот Анил Амбани, кој што е 84 милиони долари. И имаме многу други вакви примери за скапи подароци. Но прв на листата во овие подароци е палатата или сега веќе мавзолеот Тадж Махал, кој што се наоѓа во Индија. Позади ова структура или овој објект всушност стои една романтична љубовна приказна.
индискиот владетел Шах Хаи бил залюбен во една девојка која што ја побарал за сопруга и таа се омажила за него. Но за жал при првото породување сопругата откако го родила детето починала. И тој во знак на љубов кон својата сопруга ја изградил оваа палата или мавзолеј кој што станала и нејзина гробница. Денеска најпосетениот објект во Индија. И навистина е едно архитектонско чудо. Се проценува на 32 милиони индиски рупии или во долари би било 872 милиони долари. Ова е најскапиот љубовен подарок. Па сепак кога зборуваме за вредноста на еден подарок даден од љубов, веројатно ни одблизу не може да се спореди со она што Бог го направи за нас. Ние знаеме дека на Божик Бог го даде најскапиот и непроценлив подарок, неговиот син Исус Христос. Тој беше роден како мало бебе, но неговата мисија беше тој да ја плати цената за нашите гревови. И затоа преку него ние го добиваме Спасителот на овој свет. Во врска со овој дар, во 2 Коринтијаните 9 глава 15 стих, апостол Павле вели вака: а сите ние сме му благодарни на Бог за неговиот дар, што со зборови не може да се искаже. Или во некои преводи стои неговиот непроценлив дар. Бидејќи нема пари со кои што можеме да го купиме Спасителот. Ја нема таа цена која што можеме да ја дадеме. Христос ја исполни волјата на нашиот татко и доброволно се предаде како жртва за нашите гревови, за да не спаси од овој свет во кој што живееме, вели Павле во посланието до Галатјаните. Дори и во Ефесијаните апостол Павле кога зборува за спасението што го имаме преку Христос, тој ни кажува дека нема начин со кој што ние можеме да го заслужиме. И тој таму објаснува за тоа дека понекогаш човекот се обидува со своји дела да се спаси и да отиде на небото. Но апостол Павле вели, спасението преку Исус Христос, вели, не е според нашите дела. И никој не може, вели, со своите дела да го добие. Не е по ваша заслуга и заклучува, вели, тоа е Божи дар. Ова значи дека спасението преку Христос можеме да го добиеме единствено како подарок. И нема начин со кој што можеме да го заслужиме. Ова е првата особина на подарокот. Подарокот се дава бесплатно. Нема начин да го заслужиш, не можеш да го платиш. Ако го платиш, тогаш не би било подарок. Ајде да ја погледнеме втората особина на подарокот. Втората особина е дека подарокот треба да е нешто што ги задоволува потребите на дарителот. На примателот, се извинувам. Замислете ситуација во која што мажот ти подарува на сопругата рибарски стап и вели за роден ден сакам да ти дадам вадица за да одиш по риба. Да. Или замислете сопругата на сопругот му подарува градник или шминки, вели за роден ден сакам да ти ги дадам. Не, за нас при самата помисла се смееме на тоа, велиме што ќе му е на него такво нешто или што ќе има сопругата рибарски стап. Замислете на слеп човек да му дадете билет за на кино и да кажете ова ти е подарок, оди на кино, гледај филм. Сите овие подароци би биле безсмислени, бидејќи тие не ја задоволуваат потребата на примателот. Замислете на возрастен да му подарите пелени. Еве ти пелени, уживај или користи си. Понекогаш треба, да, не дај Боже, но на здрав човек би било смешно, дури навредливо. Сега, колку од друга страна е прекрасно кога некој ќе ти го погоди подарокот. Можеш да замислиш, ти си сонуваш за iPhone и баш iPhone ти носат за роден ден. Тешка работа. Кога нешто силно посакуваш и оној од другата страна, како да ти ги чита мислите и знае дека токму тоа ти треба. Прекрасно е кога ќе си добиете подарок
кој што ги задоволува вашите потреби. Тогаш чувството е навистина убаво. Скоро прочитав пастор Филип од Велес се беше пофалил на Фейсбук, неговата сестра му подарила сет за правење кафе. И тој баш во едно видео го беше презентирал. И интересен беше коментарот што го напишал откако го добил подарокот. Еве ќе ви го прочитам. Неговата сестра се вика Александра, кој што му го подарила, и тој вака напишал за неја. Вели: Александра може да напише докторска дезертација за погодување подароци. Бидејќи подарокот бил токму погоден за него, она што навистина го посакувал. И тој беше многу радосен што си добил подарок што му треба и функционира. Сега, кога станува збор за подарокот што Бог ни го даде на нас, дали навистина ние имавме потреба од таков подарок? Дали навистина имавме потреба Христос да се роди на првиот Божик? За да одговориме на ова прашање, може би треба најнапред да си го поставиме прашањето: што е она што најмногу му треба на човештвото? Што е она што може би е најголемиот проблем на човештвото? Што се случува во светот кој што ние сакаме да биде решено, да го нема? Ние се повеќе слушаме и на телевизија и гледаме за омраза, за војни, за убиства, за смрт. И тука нема место да ги наброиме сите други работи. Се повеќе гледаме и во Македонија и викаме оваа земја отиде, нели, надолу во пропаст. Слушаме за корупција, за насилство, за многу други работи и се повеќе се разочаруваме. И кога сите овие работи ги слушаме, се прашуваме што е најголемиот проблем на човештвото. Ако сето ова може со еден збор да го опишеме, кој би бил зборот? Грев, да. Најголемиот проблем на човештвото е гревот и како последица од гревот смртта. Овие две работи се нешта со кои што човештвото со векови се бори со нив и не може да се справи. Ние ниту можеме да се справиме со гревот, колку и да сме едуцирани, цивилизирани, богати, гревот пак е присутен. И најбогатиот човек, за жал, убива и греши, и најучениот повторно краде и има корупција, и гревот е постојано присутен. Исто и со смртта. И најздравиот човек еден ден ќе умре, и оној што вежба и оди во теретана, и оној што јаде нездраво, и едниот и другиот еден ден ќе се соочат со смрт. Затоа, ако најголемиот проблем на човештвото е гревот и смртта, тогаш ние имаме потреба од Спасител, кој што ќе не ослободи од овие две работи. Затоа ние читаме на првиот Божи, кога ангелите објавија, тие рекоа: денес ви се роди Спасител во Давидовиот град. Спасител од што? Од што е она што требаше Исус да го спаси човештвото? Токму од овие две работи, од гревот и од смртта. Еве можеме да читаме овде. Вели: зашто смртта е платата за грев, но благодатниот Божи дар е вечниот живот во Исуса Христа, нашиот Господ. Исто така, многу појасно во Прво Коринтијаните ни се спомнуваат токму овие два проблема. Вели: Бог ни даде победа над што? Над гревот и смртта, преку нашиот Господ Исус Христос. И треба да бидеме благодарни за ова. Ние ги си речеме, но гревот и смртта и понатаму се присутни во светот, иако Христос се роди. Знаете, кога некој човек го прашал Били Грем, еден од најпознатите евангелизатори, му рекол: ако Христос е решението за гревот, и ако Христос е спасител на овој свет, зошто и понатаму гревот е присутен во овој свет? Зошто и понатаму има зло во овој свет? И Били Грем му одговорил вака. Рекол: во овој свет исто така има сапун, и тоа има доволно сапуни. Зошто и понатаму има валкани луѓе во овој свет? Причината е затоа што не го користат сапунот. Ако би го користеле сапунот, нели, би имало многу повеќе чисти луѓе. Не го применуваат. И Били Грем му одговорил човекот: исто и со Христос. Причината зашто гревот и понатаму е присутен во овој свет е затоа што луѓето не одлучуваат да го прифатат Христос за спасител. Затоа што не дозволуваат тој да живее во нивните срца, не дозволуваат да направи промена. Оние луѓе кои што го прифатиле Христос и дозволиле преку Светиот Дух да бидат променети, кај нив има победа над гревот.
А смртта знаеме дека Христос ја победи и тоа е тема за Великден можеби, но во секој случај ние кои што сме христијани знаеме дека еден ден ќе дојде воскресение, каде што сите оние што веруваат во Христос ќе воскреснат и ќе победат смртта. Така да преку Христос ние имаме победа над гревот и над смртта. Ако најголемиот проблем на човештвото се овие две нешта, тогаш преку Христос со сигурност имаме подарок кој што ги задоволува нашите најголеми потреби. Најголемата потреба на човештвото е да се ослободиме од овие две нешта. Најголемата потреба на човештвото не е iPhone, не е повеќе пари, не е поскъпи, не знам, куки, не е по-едуцирани луѓе, иако сето тоа може да биде добро. Најголемиот проблем, најголемата потреба се овие две нешта. Затоа Бог не ни прати вреќа со пари на првиот Божик, туку ни го испрати Исус како наш спасител. Третата работа која што ни зборува за подарокот, обично подарокот е наменет за една личност, но Исус беше дар за целиот свет. Да, кога ние купуваме подарок, најчесто размислуваме овој подарок ќе биде добар, не знам, за Снежана, овој подарок ќе биде добар за Трајче, овој подарок ќе му го однесам на Тоше. И размислуваме за подарок кој што ќе биде добар за одредена личност. Но кога Исус Христос дојде на овој свет, во Јован 3:16 Библијата ни кажува дека Бог го даде својот син та секој што верува. Тоа значи дека овој подарок беше наменет за секој, за цел свет. Пред неколку години слушав еден интересен пример за едни верници од Струмица кои што разбрале дека владиката Наум се разболел, кој што престојал во манастирот Водоча во Струмичко, и решиле да го посетат со намера да му искажат брзо оздравување. Но човекот кој што бил на влезот на манастирот не знаел зошто доваѓаат и тој ги пречекал со зборовите: ако доваѓате за благослов од владиката, да знаете дека за денеска благословите тој ги потроши, нема повеќе, дојдете утре ќе има нови. И овие верници биле зачудени како е можно да се потрошат благословите. Нема веќе за вас, се потрошија. Сега, доброто е што кај Бог неговите благослови или неговиот подарок не е ограничен само на одредена бројка. Не се ограничува само на 5, 10, па дури и 50 луѓе. Дури ние имавме скоро поделба во црквата, во кој што делевме божитни пакетчиња за деца. Овие пакетчиња ни стигаат од различни земји, ние ги добиваме од Германија и ги даваме како божитен подарок за дечињата во нашите градови. Но знаете што, колку и да имаме од овие пакетчиња, тие сепак се ограничен број. Откако ги поделивме, некој потоа доаѓаат и велат: а има ли и за моето внуче, има ли за моето дете, или не знам, имам роднини вамо или онамо, и ние велиме: за жал бројот ни е толку можеме да дадеме. Добиваме ограничен број пакетчиња. Колку е ова поразлично кај нашиот Бог, кој што спасението како подарок преку Исус Христос го обезбедил за секој еден кој што ќе поверува во Исус. Во тој случај спасението не е ограничено само на неколку души, дури спасението не е ограничено само на одредена нација или раса. Не знам дали сте забележале, но секоја нација има тенденција да верува дека Бог нив најмногу ги сака. Ние македонците мислиме, например, дека ние сме омилените кај Бог. Бог нас не сака повеќе од другите. Но ако разговарате со други народи, ќе видите дека тоа истото го веруваат и србите, истото го веруваат и грците, истото го верува секој еден народ. И ние мислиме: Бог толку ги возлюби македонците, ама другите не. Но вистината е дека Бог ги возлюби сите, секој еден човек. И спасението, без разлика дали си богат или сиромат, учен или прост, дали си стар или млад, маж или жена, тоа е наменето за секој. Токму затоа, кога го читаме Светото Писмо, вели: Бог толку ги засака луѓето од овој свет, што го даде својот единороден син, та да не загине ниту еден, или во некои преводи вели: та секој што верува да не загине, туку да има вечен живот. Кога зборуваме за ова нешто,
Во Римјаните 3 глава многу јасно ни се кажува дека сите сгрешија. Значи сите ние имаме потреба од спасение, имаме потреба од овој подарок. И им недостасува Божјата слава, но вели ќе се оправдаат од неговата благодат преку откупот во Исуса Христа. Кој ќе се оправдаат? Сите оние што сгрешија. Овој подарок е за сите, не е само за еден или двајца. Ова е прекрасно кога станува збор за подарокот што го добиваме на Божик. И стигаме до четвртата особина, која што може би е од овие сите 4 една тажна реалност за подарокот, е дека подарокот може да биде примен со радост, но може и да биде отфрлен со презир. Да, еден подарок кога ви го нудат, можете ако сакате и да го одбиете. Колку и да е убав, колку и да е добар, може да кажеш не фала, не сакам. Знам дека имаше некои земји, не знам дали беше Грција, кога имаше пожар, Русија, мислам дека и беше понудила помош и подарок во некои возила, во опрема, таа одби, вика не фала, не сакам. Така да имаме случаеви кога и подарокот кога е добар, може да биде одбиен. Исус Христос беше единствениот човек на овој свет кој што не направи ниту еден грех. Тој беше совршениот човек на земјата. Не беше направил никому ништо лошо. Тој дојде за да биде спасител на светот. Беше израз на Божјата љубов. Па сепак најголем дел од луѓето го отфрлија. Можете ли да замислите? Како непроценлив, совршен подарок, луѓето го отфрлија. И уште на самиот почеток читаме дека кога Јосиф и Марија бараа место за да преноќеваат и Исус требаше да се роди, Марија беше бремена со Исус. Тие тропаа на вратата на гостилницата, но пишува дека таму не беа примени, бидејќи немаше место. Гостилничарот ти кажа не можете овде да престојувате, одете таму во шталата. Уште на самиот почеток Исус беше отфрлен. Знаеме дека цар Ирод исто така се обиде да го убие Исус со тоа што нареди сите деца на возраст до 2 години да бидат убиени. Цар Ирод не само што го одби подарокот, тој сакаше да го уништи подарокот. Понатаму читаме кога Исус беше во областа на Гадара и ослободи еден човек што беше опседнат од легион демони. Кога дојдоа жителите на тоа населено место, знаете што му рекоа? Му рекоа те молам, оди си. Оди си од тука, не те сакам. Исус беше отфрлен и во оваа област од овие луѓе. Кога Исус проповедаше меѓу своите, дури кога беше во неговото родно место и кога читаше дека пророштвото што ја пишува за него се исполнило сега, евреите сакаа да го фрлат од карпа. Тие го изгонија и рекоа оди од тука и дури сакаа да го фрлат од карпата. Можете да замислите во сите овие случаи како се чувствуваше Исус кој што беше отфрлен од своите, од својот народ, па дури и од неговото родно место. И на крај знаеме дека Исус беше фатен, беше осуден и беше распнат на крстот. Неговиот народ го отфрли и го осуди на смрт. Во сите овие случаеви ние можеме да видиме дека подарокот може да е совршен, а може сепак да биде отфрлен. Но знаете што пишува врска со тоа во Јован 3 глава 36 стих, вели оној кој што ќе го прифати, мислејќи на Синот Божи како подарок, има живот вечен. А вели оној кој што ќе го отфрли Синот, Божиот гнев останува врз него. Ти можеш да го прифатиш овој подарок. Денеска на Божик се сеќаваме дека Христос ни беше даден како подарок. И ти можеш да го прифатиш и да кажеш фала ти Боже, што преку Исус твојот син имам спасение. Јас верувам во него. Или можеш да го отврлиш и да кажеш мене не ми треба. Не ми треба таков подарок, не ми треба спасение, не верувам во Исус, јас ќе си живеам како што сакам. Но Јован вели, оние што го прифатија добија вечен живот, а оние што ќе го отфрлат, вели, Божиот гнев останува врз него. Сега, запрашај се од кој луѓе сакаш да бидеш ти. Дали сакаш да бидеш во оние кои што ќе го прифатат овој непроценлив дар Божи, или сакаш да бидеш во оние кои што ќе го отфрлат и ќе живеат без Христос. Има еден интересен пример
и со него ќе завршам, кој што зборува за некој богат човек, кој што било аристократско семејство, и на стари години му се родил син. Тој, бидејќи бил љубител на уметноста, го учил и неговиот син да препознава скапоцени и вредни уметнички дела. Така да заедно со него биле на многу изложби, на многу аукции, и бидејќи човекот имал пари, заедно со синот тие решавале да купат многу вредни уметнички дела. И собрале дома една цела колекција во нината куќа од познати уметнички дела, од Пикасо, од Рембрандт, од Ван Гог, од Микеланджело, и сите тие биле скапи слики. Еден ден земјата во која што тие живееле завојувала и неговиот син бил испратен на фронтот. За жал, таму неговиот син загинал. Тој додека бил на фронтот се спријателил со еден човек и станале многу блиски другари. И кога тој загинал, овој човек го донел неговото тело кај неговиот татко. Заедно со тоа му донел и слика од неговиот син, кој што била направена дека неговиот син бил на фронтот. Таткото, како единствен спомен од неговиот син, решил да ја врами таа слика и да ја стави заедно со другите уметнички дела. Откако починал и таткото, била објавена аукција на која што се продаваат сите слики. И дошле од различни краишта од земјата, дошле луѓе за да ги купат овие слики на аукција. И тогаш на аукцијата прва слика што била понудена била сликата од синот. Луѓето биле разочарани, тие очекувале да ги видат делата на Рембрандт, на Ван Гог, на Пикасо, но наместо тоа виделе една слика на едно момче кој што него не познава. Безвредна слика, ниту од некој познат уметник. И аукционерот рекол, кој сака за оваа слика да понуди $100? Никој не крева рака. Добро, рекол, кој сака да понуди $50? Никој не сакал да ја купи сликата. И тогаш од присутните се јавил оној војничкиот другар на момчето и рекол, мене оваа слика ми значи, јас сакам да ја земам, но имам само $10 во джепот. Можам толку да понудам. И аукционерот рекол, добро, продадено. Ја имаш сликата, аукцијата завршува. И другите станали се побуниле, рекле, како аукцијата завршува? Па нели има и други слики? И аукционерот тогаш прочитал и рекол, во тестаментот, што собственикот на сите овие слики, таткото на синот, напишал, пишува вака, оној што ќе ја земе сликата на синот, добива се останато. Заедно со синот добивате се друго. И ова е една многу интересна и поучна приказна. Не знам дали е вистинита, но таа зборува за најскапоцениот Божји дар, а тој е Синот Божји. Ако го имате Синот, со него добивате се друго. Затоа е добро денеска на Божик да се подсетиме дека Бог преку Синот ни подари и спасение, ни подари и вечен живот, ни подари промена, ни подари ослободување од гревовите, победа над гревот, ни подари се друго. И не само што тој ни ги прости гревовите, Библијата кажува дека тој не направи негови синови и ќерки. Тој не направи сонаследници на Царството Божие. Ако си го прифатил Исус Христос, во него ти наследуваш вечен живот, но со тоа нешто ти стануваш и сонаследник на Небесното Царство. Тебе те има автоматски во тестаментот и ти наследуваш се што има Небесниот Татко. Затоа, кој го има Синот, добива и се друго. И сега, може би прашањето за крај е, како да го примиме Божиот дар? Како можам јас да го добијам Синот? Во Римјаните 10 глава се вели, ако со твоето уста исповедаш дека Исус е Господ, и ако во твоето срце поверуваш дека Бог го воскресна од мртвите, ти ќе бидеш спасен. Ете, едноставно е. Павле вели, треба само во молитва, со твоето уста да исповедаш. Боже, и јас го прифаќам Исус како мој Господ и Спасител. Јас верувам дека тој воскресна од мртвите. Библијата вели, ако ти го исповедаш тоа и во твоето срце поверуваш, тогаш вели ќе бидеш спасен.
тогаш ти ќе го имаш синот. Затоа за нас Божик не е само една традиција, не е само еден датум во кој што ќе се караме дали е 25 или 7. За нас Божик е денот кој го добивме непроценливиот дар, Исус Христос, кој што може да го промени твојот живот и преку кого можеш да добиеш спасение и живот вечен. Прашањето е, спремен ли си да го примиш тој Божи дар? Ете, Библијата ни кажува како можеш да го направиш тоа. Ако некој се уште го нема прифатено Исус за Спасител, ако некој се уште не го примил овој дар, па дури денеска на Божик, сега е можноста да го направиш тоа. Јас би сакал да се исправиме сите заедно и ќе се молам повторно сега за крај на ова порака, но дека се молам, ако има некој кој што го нема прифатено Исус како негов Господ, може би сега е можноста Тивко и тој да се моли или таа личност и да го стори тоа нешто. Боже, ти благодариме за твојот непроценлив дар. Ти благодариме што во Исус Христос, во твојот Син, имаме се што ни е потребно. Имаме прошка на гревовите, имаме победа над гревот, имаме спасение, живот вечен, имаме место во небесното царство. Фала ти, Боже, што ти преку него не направи твои синови и ќерки и сонаследници на Царството Божие. Фала ти што преку него твојата благодат не престанува секој ден и ти секој ден ни даваш нова сила да живееме победоносно. Фала ти што преку него ти си ни го дал и Светиот Дух, кој што е наш помошник да не води во овој свет. Фала ти за твојата љубов, кој што е покажа преку овој ден кога го испрати твојот Син. Те молим и сега, зборувај на секој едно срце. И ако има некој кој што се уште го нема прифатено Исус за Спасител, допри го неговото срце, стопли го, дај да може кај него да се создаде глад и дај да ја препознае таа потреба за да во молитва те побара и го прифати Исус за Спасител. Те молиме за тоа во името на Исус. Амин.